Што ќе се случува во наредниот период? Се плашам дека во наредниот период, почитувани гледачи, ќе се влезе во фаза на ново кршење на духот на македонскиот национализам или на македонскиот патриотизам. Прво ќе биде тоа правено со спомениците во рамки на Република Македонија, каде што ќе се тестира до каде може да оди македонскиот патриотизам. Знаете, на тој начин ќе се крши волјата на македонските гласачи, на македонскиот народ, на македонскиот електорат. И второто прашање всушност ќе биде прашање на дополнително осиромашување на македонските граѓани. Да се дојде до одредена точка кога задолжувањето, осиромашувањето на македонските граѓани ќе дојде до тоа рамниште, кај што тие самите ќе кажат: „Па што ќе ни е името, ако ние не можеме нормално економски да живееме?“ Тие два процеси треба да бидат споени во една точка. Да биде кршен духот на македонизмот, ако може да се случи нов 27 април, кај што дефинитивно ВМРО-ДПМНЕ ќе биде на еден среден рок исфрлена од играта и да се осиромаши дополнително македонскиот граѓанин и на таква основа подоцна да биде решено прашањето на името. А од кога веќе дополнително или доволно ќе биде осиромашен македонскиот граѓанин, некое ново реформирано ВМРО-ДПМНЕ да биде вратено на власт, да може да ја среди економската ситуација во државата, како што тоа се случи 2006 година.